Днеска вие важате за бизнесмен, дојдовте од Сојузот на стопански комори на градоначалничката позиција. Во јавноста почна да се шпекулира, особено годинава 2024-та изборна, дека можно е Арсовска да формира и политичка партија која ќе учествува на овие избори. Размислувате ли во таа насока? Да. Да? Да. Кога може да очекуваме формирање на партија? Во процес на формирање на политичка партија. Што значи дека може да учествувате на овие избори и ќе биде тоа можно? Што значи дека сме во постапка една, да покажаме на граѓаните дека може и поинаку од она која што во овие изминати 30 години, овие две политички елити кои што само си ги менуваат позициите, остануваат со истите ставови, одвај чекаат да ја зафатат фотелјата и да продолжат со она истото со кое што кажувале дека ќе се борат предходно, да им укажаме на нашите граѓани дека некој може да дојде и да работи и поинаку. Дали? Затоа што премисите на она што ги кажав, сврсто верувам во нив. Право, правда, правичност, еднаквост, неселективна борба со корупција, со криминал. Младите ни бегаат затоа што немаат правна сигурност, затоа што немаат предвидливост. Вие може да отпочнете денеска нешто, а утре некој да ви го смени законот затоа што на него му е така кеф или му е лукративно или му одговара на неговиот бизнис. Се додека се прават работи за задоволување на индивидуалните потреби на некој од политичарите од оваа корумпирана политичка елита, кај нас напредок нема да има. И ако можам јас сама, како индивидуалец, да покажам дека може поинаку, верувам дека со сите луѓе кои што ме поддржуваат, а голема е бројката на тие граѓани, дека ќе можам да покажам многу повеќе. Дали вие се гледате можеби за лидер на таа партија? Јас пред се сум човек кој што има верување, има своја идеологија, а таа идеологија се темели на тоа дека можеме да покажаме дека може да се работи чесно, праведно и правично. Тоа е нешто во кое што длабоко верувам. И верувам дека корумпираните политички елити со кои што се расправаме во овие изминати две години сериозно се загрозени и затоа тие напади кои што ги добиваме во овие изминати две години се толку силни. Да јас би била некој кој што е небитен и како човек, и како во моментот некој кој што извршува јавна функција, верувајте ми дека воопшто името никада не би ми се спомнувало. Меѓутоа тие знаат дека има некој кој што е бескомпромисен кога се работи за постапување во интерес на граѓаните и пред се во постапување во она кое што верувам и сум длабоко убедена дека ќе донесе подобро утре и за Скопје и за Македонија. А може ли некој од звучните имиња што биле дел од политиката па сега не се да се најдат во вашата партија? Вие и... многу ексклузиви сакате вечерва, јас можам да ви кажам дека тоа што имав да го кажам го кажав. Многумина се прашуваат Арсовска од каде силата, кој стои позади Данела што носи вакви, ајде да ги кажам, храбри чекори и што е толку самоуверена. А зошто вие не верувате дека постојат храбри луѓе во Македонија? Знаете кој е храбар? Верувам и ги храбар е тој што е честен, кој што е искрен и кој што верува во она во кое што го справедува. Но тој човек е храбар. Се добива впечаток дека вие сте сама во она што го работите. Не сум јас сама, извинете, јас сум со граѓаните. Да, имате тим. Не сум сама, јас сум со граѓаните. Има една огромна бројка на граѓани кои што знаат дека јас не би се борела и не би застапувала ова кое што го правам во сите овие изминати години, вклучително и во овие две години, доколку не верувам искрено и доколку не го работам честно. Било што да сум направила, да било надвор од правилата, верувајте ми, до сега ќе ме однеле, ќе ме фрлеле во некоја келија и ќе го фрлеле клучот. Тој им одговара на сите во оваа држава. И не се плашам од никого. Нити од тие закани кои што ги добивам, нити од овие пријави кои што ми ги прават смешно, неболотично, криминалец да ве пријавува. Значи, тоа е нешто кое што е парадоксот на нашето време. Да резимирам.